Спортот е важен дел за развој на младите и создавање здрави животни навики. Во таа насока, жителите на Струмичко Банско добија ново мултифункционално игралиште, како дел од проектот на Видеолотарија Казинос Австрија, со кој досега со над 1 милион евра се обновени и реконструирани 24 спортски игралишта низ државата. Игралиштето кое се наоѓа во рамки на Основното училиште Маршал Тито е комплетно обновено и е прилагодено за секакви спортови. Поставена е безбедносна ограда како заштита за дечињата, имаме под, имаме можност дечињата да играат, да спортуваат различни видови на спортови, фудбал, одбојка, ракомет, кошарка. На овој начин придонесуваме да се унапредат условите во заедницата и нормално да се развива талентот на дечињата кои што поседуваат спортски амбиции за да станат идни наши спортисти и воедно најдобри амбасадори на нашата земја. За реконструкцијата Видеолотарија Казинос Австрија обезбеди 4,45 милиони денари, додека Општина Струмица вложи дополнителни 1,75 милиони денари. Се надам дека овој игралиште ќе биде максимално искористено од жителите на Банско, како од помлади, така и од повозрасни кои практикуваат здрави спортски навики. Овде не застануваме, ќе продолжиме и понатаму со соработката и со реализацијата на добри вакви слични проекти кои се во интерес на сите жители на општина Струмица. Од Видеолотарија Казинос Австрија велат дека ќе продолжат да инвестираат во спортската инфраструктура. Во тек се подготовки на нови проекти за реконструкција на игралишта на повеќе локации низ државата.